На 1000 припадници од Арама се подготвени да се вклучат во гаснењето на пожарите кои синоќа избувнаа во повеќе делови од земјава, а помош во справувањето со огнените стихии се очекува и од соседството. 4 противпожарни хеликоптери треба да пристигнат од Србија, капацитети за гаснење пожари ќе испрати и Словенија, а во борбата со огнените стихии во Кочанско, со своја противпожарна опрема ќе се вклучи и Бугарија, најави министерката за одбрана Шекеринска од Кокино, каде пожарот веќе е ставен под контрола. Целта ќе биде да ги помогнеме и напорите од воздух, но да помогнеме многу сериозно и на терен, каде што практично се води главната битка. После оние првични најави за помош кои што дојдоа од Србија и Бугарија, сега веќе имаме ист одговор и од страна на Словенија. Меѓутоа очекуваме реакција и одговор и од страна на некои други земји во нашето соседство. Сите сили и капацитети се ангажирани во справувањето со огнените стихии, најави премиерот Заев на својот Facebook профил, откако синоќа го посети најпогоденото подрачје во Кочанско, каде денеска пожарот е локализиран. Пожарите кои ја зафатија земјава донесоа тешка и линденска ноќ, но благодарение на професионалноста и солидарноста на пожарникарите и граѓаните, и натаму немаме повредени или загрозени лица. Најголемата грижа на сите сега мора да ни биде безбедноста, напиша тој. Од опозицијската ВМРО ДПМН пак бараат одговорност за, како што велат, неспособноста на власта во справувањето со огнените стихии. Бараме одговорност затоа што наместо да се сервисираат оние авиони, ер трактори, односно канавери, кои што сервисо чинал само 400.000 евра, не најдоа ниту време, ниту пари да ги сервисираат за да не ни се случи ова кое што се случи вчера, зашто сведочи оваа глетка. Откако вчера беа регистрирани на 13 пожари во повеќе општини, од денеска стапува на сила целосна забрана за движење во шумските подрачја низ државата.